Учениците од основните училишта во Куманово со најразлични активности, поетски, драмски и ритмички точки, работилници и игра, ги одбележаа петте дена од неделата која токму нив им е посветена, Детската недела. Ние ги посетивме учениците од Основното училиште Толи Зордомис, каде со едночасовен музичко-сценски перформанс на кој учествуваа најмладите дечиња, беше заокружена Детската недела која започна на втори месецов. Во текот на целата недела, во името на децата, во името на детството, беа организирани работилници заедно со колегите и од албанскиот наставен јазик. Ликовни, литературни, спортски игри имавме. Сите деца беа весели, среќни, мотивирани за работа. Така да, како круна на целиот нивен труд, денеска одржавме еве мала приредба по повод приемот на нашите првачиња во детската организација и како награда нашите првачиња ќе добијат и наши изработки, боенки со детски права од петото одделение. На крајот на неделата сите првачиња беа примени во детската организација и добија членски книшки со кои официјално станаа дел од големото семејство на најмлади жители на планетата кои ќе ја градат иднината.